Во 9 часот изутрина на пешачката уличка која излегува на булеварот Македонско-Косовска бригада, Скопјанецот, Ејуб Бислими, минувал сам. Од зад грб му се доближил напаѓач и во него испукал неколку куршуми. Тетеравејќи се, Бислими не успел да стаса до бензинската во близина и починал на зеленилото на булеварот. Вработените во околните деловни објекти пријавиле пукање и жртва која лежи, но не виделе напаѓач кој бега. МВР констатираше смртта на Бислими, ги најде чурите од испуканите куршуми, но се уште трага по убиецот и по мотивите за убиството во среде бел ден. Денеска во 9 часот и 12 минути пријавено е дека во населбата Топанско поле било пукано во ЕБ, кој починал од повредите. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Бислими се движел по пешачката улица која води кон булеварот, по благата горница. Убиецот поитал и стрелал во Бислими, пред тој да се испречи на фреквентниот булевар. Вработените во околните објекти чуле, но не виделе ништо. Продорниот звук кој го чуле вработените во работилницава рано изутрина не било од нивниот компресор, туку од куршумите кои били испукани, но не завршиле во покојниот Бислими. Убиството се случило во близина на семафорите во правеца на селбата Џон Кенеди, од каде истражителите и обвинителите ги собраа доказите, но трагите останаа да сведочат за ликвидацијата на Бислими. Иако тој е непознат за околните жители, полицијата го евидентирала и порано како сторител на кривично дело. Бил суден и осуден, бидејќи признал дека нелегално поседува оружје, но утрово не потегнал пиштол, бидејќи не носел со себе.